го кршеа радиото, материјалната штета е, не можам да ја проценам, но она што мене ме секира е тоа што колегата кој влегувал бил маван со тврди предмети и камења и на среќа не е повреден, но тоа е на среќа. Следното мавање може некого да повредат. Во секој случај, она што сум шокиран е зошто да се крши стаклото на Радио Слободна Македонија. На оној кој не му се допаѓа ова радио, има голем дијапазон на радиостаници кои може да ги бира и да не слуша, и тоа е тоа. И се надевам дека овој пат, бидејќи ова е втор пат кршење на радио. Првиот пат ниеден од Сдруженијата новинарски не го осудија овој напад. Се надевам дека после ова кршење новинарските сдруженија, и упатувам апел до некаде до моите колеги со кои сум работел, со кои се познавам, конечно да го осудат нападот на Радио Слободна Македонија, бидејќи ова никаде не води. Вечерва е демолирано Радио Слободна Македонија, утре можеби некое друго радио. Сепак да ја задржиме дигнитетот. Протестирањето е демократско право, меѓутоа ова е насилство.